I Levica će podnesti inicijativa za referendum najavi deneska pratenikot Boris Krmov, otkako včera potesnoto rakovodstvo na partijata gi razgleduvalo opcijite za formuliranje na prašanjeto, koje će bide voprašal na formano so izjasnuvanje protiv. Velat ne se isključuva možnosta vo prašanjeto pokraj dogovorot so Bugarija da barat građanite da se izjasnat i protiv francuskiot predlog. Од Левица велат дека до крајот на неделата или почетокот на наредната веќе ќе биде формулирано прашањето, а иницијативата ќе ја поднесат до собраницкиот спикер Џафери и очекуваат поддршка и од опозицијската ВМРО-ДПМН, со која велат заеднички ќе влезат во уште една посилна и целосна блокада на законодавниот дом во сите комисии и собраницки тела, доколку Џафери повторно ја одбие и оваа иницијатива. Од ВМРО-ДПМН пак и денеска велат дека собраницкиот спикер не е тој кој треба да се става во улога на уставен судија. Ако собранието го има врвниот познавач на правото Талат Џафери, зошто тогаш е потребен Уставен суд? Зошто е потребно други истакнати правници да седат во Уставен суд и да земаат плато, ако нивната работа веќе ја врши Џафери? Министерот за правда Тупанчевски пак денеска во изјава за медиумите посочи дека иницијативата правно не била издржана. Сличен став кој веќе го изнесоа и коалицијските партнери во власт. Членот 24 имплицира дека станува збор дека референдум би можело да биде распишан пред подпишувањето, односно пред ратификацијата на меѓународниот договор. Христијан Мицкоски и ВМРО-ДПМН и лидершипот на ВМРО-ДПМН се обидува преку вакви иницијативи секако да го оспори и да го блокира процесот. Апелираме час поскоро да надладе разумот и опозицијата да престане да ги кочи, обструира и блокира процесите и да даде подршка, затоа што ова е наша важна стратешка цел како држава и членството во Европската унија мора да продолжи. Дали новата иницијатива на Левица ќе доживее истата судбина како и онаа на ВМРО-ДПМН, ќе се знае откако и тие ќе ја поднесат до собраницкиот спикер. Џафери пак во вторникот веќе ја отфрли како неуставна иницијативата на ВМРО-ДПМН, бидејќи начинот на кој била формулирана задирало во уставот.